Почитувана колешке, да ви се обратам на чист македонски јазик за да ме разберете, вашиов говор беше се што треба и не треба, ама не поврзано со кандидатот Ристо Пенов. Економско-пропагандна програма за мерките на владата поврзано со Министерство за труд и социјална политика. Не се нервирајте, слушајте ме шо имам да ви кажам. Дозволете. Цело време зборувате за труд и социјална политика, а тема ни е локална самоуправа. Цело време зборувате за нешто што вас лично ви одговара или можеби очекувате вашата поранешна министерка да ве пофали? Бидејќи нема за друго за што да ве фали. Овде излеговте и не навредивте. Зборувате за вокабулар. Каков вокабулар очекувате на вакви мизерни чекори кои ги правите како владеачко мнозинство? Зар очекувате овде да ви мјаукаме? Како вие што правите? Не. Ќе добивате вокабулар каков што го заслужувате, бидејќи работите многу нечесно и неубаво. Знаете како? Овде зборувате се и сешто, но единствено не кажавте дека народот е гладен, народот нема каде да се лечи, бидејќи е многу поскапо во Македонија отколку што е во Европската Унија. Штета што не се задржавте повеќе на образованието, да позборувавте малце и да не убедевте овде дека можеби ќе имаме повторно скрипти во второ полугодие, бидејќи книгите итекако ги немаше ни во прво, а нема да ги има ни во второ полугодие. Можеби ќе се задржавте повеќе на образованието, гледам се вознемирувате, можеби повеќе ќе се задржувавте на образованието, бидејќи се штетни политиките и таму, за разлика во сите области кои се предмет на работа и неквалитетно работење на власта. Јас само ќе кажам, излез од сиромаштијата спомнавте со социјалните мерки. Не, излез од сиромаштијата е единствено во оставка на оваа неспособна и прогласена како трајно неспособна власт што ја имаме овде во Македонија. Ви благодарам. Санела Шкрел, контрареплика.